Парички, парички. Која ли е вашата вистинска вредност? Дали вие го знаете почетокот на нашите пари? Тие некогаш се ковале на крајот на светот. Како важен рударски центар, Кратово, по ова денешното име, го среќаваме уште во 1301 година. Овде се вадело олово, цинк, бакар, сребро, злато, железо и, се разбира, камен јаглен. Во 13-тиот век во Кратово од Шлезија се доселуваат сасите. Кога дошле со своите семејства седумте саксонски рудари, во знак на еден нов почеток на плодно живеење, засадиле седум дрвја: пет бора и два костена. Населението на некој божествен начин до ден денес ги чува и им се радува, а младите кратовчани под нивните гранки го означуваат почетокот на љубовта. Кратискара, римски период. Коритос или Коритон, византиски период, или Кратово. Историјата на овој древен град одсекогаш се поврзувала со рударството. Инаку се споменува и во Хомеровата Илијада преку тракиското племе Пајоне. Пронајдените стари монети и друг археолошки материјал го докажуваат тоа. Во Кратово имало многу кули и мостови. Кулите биле во сопственост на закупците на рудниците. Тука живееле и работниците и чуварите што ги чувале кулите, всушност парите во нив. Некогаш биле 13, денес се само пет. Кулите биле поврзани со тунели и подземни ходници, а постоела и така наречена Краличина кула, кула на царицата Елена и царот Константин Дејановиќ, кои имале ќерка Сара. Кога Турците ги притиснале Сара, Сара ги фрлила клучевите и низ подземните ходници побегнала со торбите злато. И ден денес луѓето ја раскажуваат легендата и мечтаат дека можеби ќе ги најдат златниците на Сара. Јас одовде задолжително ви препорачувам да пробате кцана сол. Таа е дел од свечената трпеза за секој верски празник. Внатре еден куп нешта: мумуруска, везена пиперка, нане, ноктарец, мајчина душица, морска сол и уште неколку вида зачини кои нема да ви ги кажам. Но со кацаната сол никако да запрете. Си велите уште еден залак, уште еден залак, па уште еден, па уште еден. Ех, оваа моја чудесна земја.